Почитувани ученици, добре дојдовте во Е-училница, предмет биологија, седмо одделение. Низ овој час ќе ве води наставник Огица Бајалџиева од основното училиште Петар Попарсов, Скопје, општина Карпош. Тема 1. Клетка и организми. Наставно содржина Луи Пастер и спонтаната генерација. Основните цели кон оваа наставна содржина се следните. Ученикот треба да знае за улогата на габите, бактериите, вирусите, како и нивната улога во разградувањето на органските материи. Ученикот треба да знае за создавањето на храната и предизвикувањето на болестите, вклучувајќи и работата на Луи Пастер. Што знаете за Луи Пастер? Кој е Луи Пастер? Зошто овој човек оставил таков печаток врз луѓето од неговото време и како станал познат ширум светот? На кој начин сега имаме корист од некои негови откритија? На овој слайд ќе се обидеме да дадеме куси одговори поврзани со претходните прашања. Луи Пастер е роден во 1822 година во малото градче Дол во источна Франција. Тој бил познат хемичар и биолог, пронаоѓач на пастеризацијата. Како француски микробиолог, открил дека квасецот кој што ја предизвикува ферментацијата на пивото се состои од живи организми. Благодарение на откритијата на Луи Пастер, во 19. век науката почнала да ја разбира врската помеѓу патогените микроорганизми и болестите. Тој работел и на пронаоѓањето на разни вакцини, пример вакцината против беснило, што представува и еден од големите откритија во рамките на медицината. Луи Пастер и спонтаната генерација. Дали спонтаната генерација е реална? Во 19. век многу луѓе верувале дека микроорганизмите можат да настанат од нежива материја. Тоа било така наречено спонтана генерација или спонтано создавање. Со оваа теорија се објаснувало и расипувањето на храната, како и на некои течности, пример на виното. Во 1861 година Луи Пастер ја побива оваа теорија и според него оваа идеја била погрешна. Тој сметал дека микроорганизмите може да се создадат само при нивното размножување. Го испланирал експериментот за докажувањето на оваа негова идеја. На следниот слайд ќе го забележиме неговиот експеримент. Во една стаклена колба поставил една хранлива смеса и ја подложил на висока температура. Знаел дека високата температура предизвикува уништувањето на организмите кои што се наоѓаат во неа. Потоа го загреал и врвот на колбата. Исполнета со смесата, се до нејзино омекнување на стаклото и внимателно го излекол во форма на лебедов врат. Смесата која што се наоѓа в сушност во самата колба не се расипала. Следниот чекор од експериментот е следен. Го искршил долгиот врат од стаклената колба, при што е овозможено контакт на хранливата смеса во колбата со воздухот. Како резултат на тоа, доведува до расипувањето на смесата во колбата. Како заклучок. Смесата се расипува поради микроорганизмите. Односно, расипувањето на смесата во самата колба настанала како резултат на нешто што се наоѓа во воздухот. Тоа за прв пат го нарекол спор. Потоа во текот на неговото истражување, експериментирање, докажал дека микроорганизмите се предизвикувачи на болести кај животните и луѓето.
пример кокошкината колера, антраксот и така натаму. Голем придонес во развојот на герминативната теорија има исто така Луи Пастер. Според оваа теорија, многу болести се предизвикани од микроорганизмите. Работата на Пастер истовремено им дала насока на многу научници за откривање на причините за појавата на болестите, но истовремено и за тоа како да се спречи нивното појавување. Заклучок. Луи Пастер преку својата работа докажал дека многу болести се предизвикани од микроорганизмите што го напаѓа телото. Ова е важен чекор во историјата на биологијата. Кога Луи Пастер и други ја покажале со сигурност врската меѓу болестите и бактериите, сето тоа дало потек за развој на научната основа на плановите за подобро што здравје. Драги ученици, како домашна работа кон оваа наставна единица, треба да истражите за Луи Пастер и неговиот придонес во медицината. Ви благодарам за вниманието.